Учебната 2012-13 година е започната со работка со Детската фондација Песталуци и учениците од ОУ Живко Брајковски Бутел Скопје. Целта на оваа соработка е потикнување и јакнење на мултикултурниот соживот и меѓуетничката интеграција преку користење на различни техники, форми и методи на работа, истражувачки активности во институциите на државата и во рамките на училиштето. Во изминатиот 5-годишен период учениците работеа на различни теми, а ние одлучивме да ви ги презентираме следните активности. Во делот работилниците најмалите учеа за својата, но и за другите религии. Заедно ги одбележуваа празниците, јадеа баклава, фарбаа јајца. Учеа дека треба да ја почитуваат својата, но и религијата на своите другарчи, зашто незнаењето разделува, а знаењето обединува. Шочерија што шуме во цишме на јето на ниели. Не на понторите клуби джусов, ни офтуа ме шум шок да шоче. Шум джута тјера то розули ток сол. Не син занас ке ми понува шум пунтори прштетин джерман де културон джермане. Прштетин англиз да лимет на место фолури то джуа с англезе да американе. Еде пса не син занас шчиптар нук ма сон джуа френге, а кад проект ма суам шум джера интересанте радвенди де френджиште на сайта Букур. Мун да широй то кет само шум проекте то катила, на школон тон де на школа тјера, де да широй ма бием тамо сон като. Кот то олап ма се прам ветит ске шочари. Целта на изработка на овој стрип беше пред се потребата учениците да направат заеднички продукт, нешто со што би се гордееле. За успешноста на активностите придонесе дружењето, соработката и надминувањето на бариерите пред расудите кои постоја помеѓу учениците од различни националности. Изработениот стрип предизвикува и инспирира и други ученици да се вклучат во вакви проекти во кои ќе се негува и поттикнува со животот. Математика веди кштање системни вјетер математикор ле ними е песчин вите пара ера сон. Е цилар еднаш климет индијане ме псевдонимин веда, че на санскрит како птимин дитори. На куадрто пунториле јан жвилувар активитете мечелин, че нзаносите едни кумеве пътјерата баш конојна местюре, дуке мсуар форма темелјоре елементаре пр логаритје моталеј. Пометан, дуке продорен математикам веди, на кътъм мир ју мунцуам, че мън лејте куптојм джуан универзале математикоре. Учениците имаат право да знаат за детските права, за човековите права и должности, имаат право да знаат што е дискриминација и предрасуди, и истите да ги надминат. За овие и други прашања се работеше на работилниците поврзани со предметот граѓанско образование и ученичкиот клуб за граѓанско образование и демократија. Чија е вјетер е шкупит, бури ми паштершан парфюмазин. Шпаче и синја пунтори джиганте, кон занасите кючур на проектин хулумтонин, интервјуиме визатиме и чезуам филм пар ве прате артит, да соте збукуруен амбиентин тон школови. Во здраво тело, здрав дух. Учениците се забавуваа и спортуваа со активностите на секциите по предметот физичко и здравствено образование, играјќи фудбал, кошарка, бадминтон, одбојка, ракомет, во спортската сала, но и во школскиот двор. Кој знае, може би меѓу учениците се кријат индите европски и светски прваци. За насите класи са трет по комшинно конторин про комуникационни трафику, а таму сумам прта култивуар, респектуар културу на комуникационни трафику од респективни нешења. Комуникуан на джу Македоне, джу Шчипе да Бошњаке, пропонуан моделет андрушме, буда крючме пластелин да импровизуан лојра трафикоре, шења, регула трафикоре, мендиман и илустрирана музикоре.